Фатим, да. Господово величие, Псалм 145, Давидова благодарност. Ќе те прославувам, о Боже, мој Царе, ќе го благословувам Твоето име секогаш и довека. Ќе те славам секој ден, ќе го фалам Твоето име секогаш и довека. Господ е велик и достоен за секоја пофалба. Неговата величина е недостижна. Од поколение во поколение, потцртано ми е, се фалат Твоите дела и се навестуваат Твоите силни дела. Ќе зборувам за блескавата слава на Твоето величие и за Твоите чуда. Кажуваат за страхотната сила на Твоите дела, јас ќе ја раскажувам Твојата величина. Го разгласуваат споменот за Твојата голема благост и ја опеваат Твојата правда. Господова милост. Жалостив и милостив е Господ, долготрпелив и многомилостив. Господ е благ за сите, милостив за сите свои дела. Нека те слават, Господе, сите Твои дела и Твоите свети нека те благословуваат. Нека зборуваат за славата на Твоето царство, нека говорат за Твојата сила, да ги објават на човечките деца. Твојата сила и слава на Твоето прекрасно царство. Твоето царство е вечно царство, Твоето владеење за сите поколенија. Господова дарежливост. Господ ги поткрепува сите кои паѓаат и тој ги исправа наведнатите. Очите на сите се свртени кон Тебе, Ти им даваш храна во право време. Ти ја отвараш Твојата рака и наситуваш желбата за сѐ живо. Праведен си, Господи, на сите Твои патишта и добар си во сите Твои дела. Сега тоа што сум подвлекла. Господ е близу до сите кои го повикуваат, до сите што го призиваат искрено. Тој ги исполнува желбите на оние кои се бојат од Него, ги слуша нивните повици и ги спасува. Господ ги пази оние кои го љубат, а ќе ги сотре сите злосторници. Нека и мојата уста искажува фалба на Господа и секое тело нека го слави Неговото свето име секогаш и довека. Амин.